и мене ми е гордост што сум сега после неколку години да бидам во градот во Штип, со ова пресудни што сум тука, сакам да му дадам една мотивација на сите борачи од Штип, од Кочани, од Радовиш, Струмица, дека мора, борењето беше гордост на оваа државата. Борењето донесе многу спортски резултати од сите тие пет континенти. Почнува од Балкански игри до олимписки натпревари. Затоа што го рече Дарко, дека да дојдат што повише млади спортисти, млади борачи, да дават све од себе со една ваква организација. Фала на агенцијата што го зема оваа иницијатива да ги мотивира сите млади деца, без обзир, борачи, каратисти, џудисти, боксери, сите спортови, фудбал, кошарка, да бидат мотивација, да продолжат и да дават све од себе, како што реков на децата дека да резултатите, спортски медали се дојдат со дисциплина, со работа, со големи, големи труд да дојдете. Ја мислам дека Штип, и не само Штип, и сите другите клубови има сега подобри услови. Почитувани, вие што не слушате, имате подобри услови. Тоа време ние немавме ова услови што имате денеска. Сега имате помош, голем помош имате од агенција, имате од разни, цела држава сега ве стои на расположен. 10 милиони ги раздели само за спортистите. Затоа треба уште повише да давате све од себе, да се занимавате со спорт. И јас сум оптимист дека ова проектот, ова што го земале, ќе успееме да го носиме нашите деца напред.